Здравейте си, този на Стримастър, добро да в това още едно геймаз видео на моят канал днеска, как ще гледат по нас от. Снимаме още едно оценуване на характери, знаете, пред некое време имаше такво едно видео, което ще ги оценува всите GTA San Andreas характери. Епа днеска го правим исто това, само с осите Yu-Gi-Oh характери. Иначе, вие квиз, т.е. това оценуване го направих сам, значи сам го направих цяла листа. Така да в дескрипцията, че имате линк, ако някой случайно сака да проба. Исто така, во го направих пред некои, може пред една неделя от прилика, ама не можех да го снимам по-рано, така да сега го снимам. Но како и да е, само да ви кажем дека едва и чекав за Влада да го снимам, заради това, що тук имаме важно са характери, що, значи тук ги ставив. Не ги стави баш сит характери, това що ще беше видеото 2 сати. Тук ги стави фонак сит характери, що аз ги знам, на кубаво ще ги знам и що ми се интересни и умилени и така натаки. Така да вот ще биде много интересно видео, мислам барем за мен, сега не знам за вас. Ама аз едва и чекав да го снимам и мислам да ще биде много интересно, затова ето кой може и кой сака нека остане до краят на видеото. Тук имаме 52 характери, иначе знам дека звуча нака малце чудно, да, у ствари тук имам 52 характери, ако може изгледа като по-малце, ама толкова се 52 характери. Тоест ликови или како и сакате да ги наречете. А това е Акиза, тоест Акиза Изински, вали да е цело име. Е сега, че гледам шо по-кратко да ги опишувам сите характери, ама баш сакам онака да кажам по некоя реченица за секој, така да за Акиза. Е сега, кај че оставим Акиза? Се размислував негде измеѓу добро и супер, затоа што искрено не е за одлично. Ама мислам дека заслужува да оставим у супер, тај да ја че оставам у супер. Пишете ми ви доле у коментарите дали ќе ви се допадне моите листа на крајот. Е сега, зашто ќе оставам у супер? Прво, затоа што имаше многу важна улога у Yu-Gi-Oh 5Ds. И мислам дека онака доста придонеси за приказната на 5Ds. Окей, наредно имаме Алексис Роудс, т.е. од Yu-Gi-Oh! GX, т.е. ајде да речем вака нешто, ова ми личи као Алексис да е некоја Yu-Gi-Oh! GX верзија од Акиза. Нешто така, мислам, малце е... Знам дека тие што го нема да гледа на Yu-Gi-Oh! Уопште во нема да му биде интересно, најверојатно нема да го гледат видеото, ама за тие што знаат што зборувам, мислам дека ме разбирате. Така да, Алексис исто мислам дека заслужува тука супер, ама позади Акиза, добро. Наредно го имаме Аркана од Duel Monsters. Е сега, вија лик не е нешто специјално, да речем, значајен за приказното, некакво, ништо посебно, ама зашто го ставив тука, тоа заради тоа што мене лично тие неколку епизоди кај што Југи се бореше против Аркана ми беа некако многу убаво направени, не знам зашто, не знам како, ама морав да го ставам. Е сега не е ништо специјално, така да најверојатно ќе оставам окей. Наредно го имаме Астер Феникс од Yu-Gi-Oh! GX. За него немам баш многу што да зборувам, ама мислам дека беше добар карактер, нака не беше мислам нешто специјално важен, не беше ни нешто неважен, така да мислам дека баш тука за средината, значи точно за добро, значи гледате, на средината. Наредно го имаме тука Астрал од Yu-Gi-Oh! Zexal. Е сега и аз за Yu-Gi-Oh! Zexal баш не се разбирам онако уопште, многу малце знам, ама знам дека вие као главниот, еден од двајцата главни, т.е. Астрал и Јума, ако не се лажам, мислам дека така се ви каже, може и грешам, али вие двајцата се као главни на Yu-Gi-Oh! Zexal и као карактер не знам што да кажам, ама затоа што е онака да речиме главен, че оставаме вака тука супер. Нареден е Bandit Kid од Yu-Gi-Oh! Duel Monsters, исто еден неважен лик, мислам онака, не дека е баш пре неважен, али онака среден лик, така да јас него ќе оставам тука у окей, позади Аркана. Нареден е Bastion од Yu-Gi-Oh! GX, исто еден да речем, па не знам дали е баш најглавен, ама еден од по онака што често се појавуват у приказната, и он ми онака баш смирен, баш готивен тип, смирен. И него би го оценил вака у добро, мислам дека е скроз заслужува за у добро, мислам дека не заслужува за повеќе. Нареден е Чез Принстон, знаете, тие што го гледат Yu-Gi-Oh! Сериалот, знаат колку проблеми имаме со него, ама добро. Он као дуелист е одличен, по карактери не е баш нешто најдобар, и... Кај да го оценим него, ај вака ќе го ставам него у добро, ама на почеткот, као најдобар од ва... од ваа секција, како да кажам. Леле, нареден е Чамли. Е сега, он шо е? Он е, у ствари,
еден, да речем, от главни... Тоест не е главен, ама еден от най-добрите приятели на Яден у Yu-Gi-Oh! GX. Е сега он, значи, у цел Yu-Gi-Oh! GX има, мислам, два дуели, дали и толкова, значи, у приказната е баш-баш небитен лик, ама онак по характер е много добър и че го ставам у окей. Значи, дефинитивно не е за лошо. У лошо ще ги ставим и само тия ще уопште не ми се свиджат. Окей, значи он е тук у окей, нека стои, т.е. у ОК нека стои. Нареден е Кроу, т.е. Кроу Хоган му е цело име, от Yu-Gi-Oh! 5Ds. И искрено он ми е стварно, стварно пре много нака добър лик, отличен дуелист и по характер е отличен. Така да, мислам дека он ще биде првиот, шо ќе го... Не, а вака, да не претерам. Он не е за одлично, ама сточе оставам супер на почетко. Значи, дефинитивно од сите ви тука ми е многу поготивен лик. Доктор Краулер. Шо да кажеме за Доктор Краулер? Феноменално напишан лик, пред се тоа морам да го кажам. Значи, стварно идејата е одлична. Ама дали би го оценил у... Супер, па и не знам баш... Не, че го ставам... Чекай, да размислам. Доктор Краулер му правеше многу проблеми на Яден, за тие што го гледа анимето, т.е. што го имат изгледано. И знае дека му правеше доста проблеми. И онака, као дуелист, искрено морам да кажам дека е добар, не е онака слаб дуелист, има одличен шпил. И заради тоа че го ставам у добро пред Чез. Да, дефинитивно он ми е некако по-добар лик него ли вие троицата. Оу, Дарц го имаме тука, шо да кажем за Дарц? Иначе Дарц, че го сместам, т.е. че го наречам као главен негативец на Yu-Gi-Oh! Duel Monsters. И баш е онака... Многу опасен дуелист, значи шпилот шо он го има е нака над сите други, значи одличен шпил, многу јак противник и по карактер е лош, нака мислам негативец, логично. Треба да се одлучам дали повеќе ќе оценувам као дуелист или по карактер, ама ако треба негде измеѓу, него ќе оставам одлично. Мислам, најискрено, за тие што го имат гледан Duel Monsters до крајот, знаат дека заслужува Дарц одлично, затоа што е он одлично напишан, одлично направен, се одлично кај него, така да заслужува одлично. Е сега доаѓаме до еден многу небитен лик, ама зашто го ставив сега ќе ви објаснам. Во е дечки Дон Пиеро и најверојатно многу од вас, дури што го имате изгледано анимето, не се сечавате, иначе он е од Yu-Gi-Oh! 5Ds. Е сега најверојатно тие што го имате изгледано или малце се сечават или воопшто не се сечават на овој лик. Зошто? Затоа што овој лик е се појавува на почетокот многу малце и уствари многу небитен лик, ама зошто го ставив? Исто, значи него го ставив од причината како Аркана и овие Bandit Kit. Значи, он не е воопшто значен за приказната, ама ми е многу добар лик. Нака у смисла, он е негативец, ама многу убаво ми е направен ликот како карактер и сите тие други работи. И заради тоа него ќе оставам, па не можам да оставам лошо, или можам? А не, искрено, он е за лошо. Кај него ми е добро се направено, ама мислам дека да го ставеле онака, например, да е малце по-значаен за приказан, че било одлично, ама уопште не е значаен, така да наредна е Ishizu Easter. Од Duel Monsters, па да речам, една од по-нака значајните за приказна, затоа што она доста важни моменти ги направи у цела приказна, као за тие ето што го имат гледано. Мислам, воа ќе бие малце спойлер, ама ете морам да кажам. Она му дади картата, т.е. обелиск на Кайба, знаете, пред тие турнирот. Тука, мислам дека Акиза ми е некако по-добро направена него ли она, така да, ајде, мислам дека е тука доволно. Океј, наредно, еден од моите, па може би топ 5 најдобри ликови од цел Yu-Gi-Oh! Серијала, тоа е Джек Атлас. За тие што имат гледано Yu-Gi-Oh! 5Ds, знаат кој е вие лик и знаат колку феноменално е направен, за тие што немат гледано, ете, не знаат. За Джек немам што многу да кажам, освен дека ете, многу убаво е направен и мислам дека дефинитивно заслужува да оду одлично. Може би некој нема да се сложи со ова, ама мене ми е стварно многу убаво направен карактер. Оу, нареден е Джейкоб, т.е. да речам еден, значи еден од главните негативци на Yu-Gi-Oh! 5Ds и мислам дека он е толку добро направен, што дефинитивно и него ќе оставам одлично. Т.е. не, ќе оставам одлично, ама тука, на крају, да.
Наредно еден карактер што ми е дефинитивно у топ 5 најомилени, а тоа е Јаден Јуки и нема ништо да кажам за него, едноставно ќе оставам тука напред и тоа е тоа, мислам. Джој Вилер, кај ќе го ставиме сега Джој Вилер, затоа што он е еден од најважните за Duel Monsters, ама не ми е за одлично, нешто му фале, као многу малце му фале за одлично, така да ќе оставиме у супер, ама дефинитивно најнапред од цела категорија супер. Сето Кајба. Исто, мислам, многу од овие карактери што се тука, ќе ги ставам као најдобри, дека мисля, као нај у топ 5. У ствари тоа ќе спадне на крај топ 10, ама... мислам, нема теоретски шанси Кајба да не би одлично. Одличен дуелист, одлична приказна, одлично напишен карактер, одлично составен карактер. Се одлично, така да автоматски он оде одлично тука, позади Јаден. Наредно го имаме Калин. Е, сега он е од Yu-Gi-Oh! 5Ds. И исто така и тие што го имат гледано 5Ds, најверојатно малце се сеќаваат за него. Зошто е он тука ставен? Он е до некаде битен за приказната, до некаде не. Добро, ама најнапред. Да, дефинитивно него тука му е место. Мислам дека одлично место. О, е, тука имаме еден карактер што не би знаел како да го оценам, т.е. тоа е Лазар. Не знам он точно што беше, он е од 5Ds, ама неговата улога не знам што беше, иначе он као дуелист е лош дуелист, онака не знае да се боре, а као карактер е добар, затоа што он доста беше, сега да знае што однака да се пикне, у смислу приказната, и правеше доста проблеми. Тука негде, е, точно тука, да, одлично. Нареден е Лео од Yu-Gi-Oh! 5Ds. Е, сега он е као дуелист, исто многу малце дуели имаше, не знам, може 5-6 дуели вкупно. Ама за приказната е страшно, страшно важен карактер, затоа што знаете, он и сестра му се едни од тие што беа као... нечем да спојлнувам, ама важен карактер, ето само на кратко толку ќе кажам. И заради тоа него морам да оставам негде повисоко, така да... у ствари не морам, него ќе оставам пред Лазар, он мислам дека е дефинитивно побитен од Лазар. Лестер, Джейкоб и Примо, да го најдеме кај е Примо, ево го. Значи Лестер, Джейкоб и Примо се тројцата главни негативци на Yu-Gi-Oh! 5Ds. И сега, само многу ми е глупо што... не знам зашто му ставили оваква слика, му желе малце по-добра слика да стават. Т.е. чекай, дали оно беше машко или женско? Не сечевам, не е ни важно, ајде, Лестер са вика да ќе се правиме као да е машко, валјда е машко, мислам заборавено ми вече. Окей, е сега кај ќе оставиме Лестер, он е многу, многу, многу важен за приказната на 5Ds и ќе го ставам у супер пред, т.е. не, тука не иде, мислам дека е таман. Наредна е Луна, т.е. као што кажа сестрата на Лео, така да они одат тука не иде отприлика, на исто место, ништо посебно, ето па накратко да кажам. Май Валентин е следната и она е од Yu-Gi-Oh! Duel Monsters, ама, значи за приказната, да бидеме искрени, не е нешто, онака на средината, не е пребитна, ама као дуелист е многу јака, многу, многу добро направена као дуелист, и она мислам дека заслужува у супер негде тука, е, мислам дека е точно добро, значи, баш точно место за неја. Нареде не, мислам Мако Цунами, дека се ви каше, да. Оно од Duel Monsters и тоа од самиот почеток, буквално, мислам дека се појавува првите 15 епизоди, значи самиот почеток на Yu-Gi-Oh! И он е добар као дуелист, не е нешто специјално јако, однака добар, после не знам дали понатаки се појавува. Као карактер е добар, приказната негова нова животна ногу ми се допадна, знаете која раскажуваше таму. Ама он не е ништо... но е битен, така да јас се извинувам, нега ќе морам да оставам у окей, ама на почеткот, ете, да не биде дека баш е лош, на почеткот на окей. Наредно, Мокуба, т.е. помалиот брат на Кајба, е сега, он, не знам, значи најозду да не памтам дали он има играено дуел у животот, не памтам, ама и за приказната не е ништо специјален, така да јас стварно не знам кај да оставам. У ствари он мислам дека ќе одговара на крајот на добро, да. Ништо специјален лик, онака, добар. Нареден е Одион од... е сега, што да кажам за него, затоа што малце ми е заборавен као карактер. Ама, знам дека беше од негативците, т.е. од Намарик страната. Е сега, многу што ми се свиќи... многу што ми се допадна кај него е тоа што он на самиот крај у ствари одлучи да ни помогне. Мислам,
нещо така беше, не знам точно що беше, ама знам дека накрая ти спадна добър и мислам нещо помогна, не знам точно що случи, ама не е нещо битен лик и заради това, че го ставам у... Айде у добро, че оставам тук на крајот. Нареден е Пегасус, еден од карактерите што многу ми се свиѓа, као дуелист е доста добар и као карактер е многу убаво напишан, затоа што знаете, приказната као он е представен као креатор на картите и морам да го ставам, значи не е за одлично, нешто фале, ама дефинитивно ќе оставам у супер тука на почетокот. Еве наредно за што зборував е Примо, тоест еден од троицата вие негативци на 5Ds. И он е исто многу добар карактер, ама не ми е накана. Многу направен е добро, ама не знам како да го опишам, нешто му фале у карактерот, така да он е негде за средината. Да, он е точно тука вака, значи у супер на средината. Нареден е Рекс Гудвин, исто еден од негативците на 5Ds. Он на почетокот, знаете, се представуваше као добар, а на крајот откриваме дека е многу лош. За дуелист не памтам како беше, искрено да кажам, ама као карактер е доста квалитетно направен и затоа он мислам дека треба да оде у добро негде, па негде тука мислам дека одговара таму. Нареден е Роман Гудвин, т.е. братот на Рекс, значи они се браќа. Е сега, вие Роман Гудвин е исто така еден од негативци, тоа баш онака опасен негативец, добро играе. Ама по карактер јас стварно го заборавив, значи не паметам онака како беше направен. И он е негде за добро, тука не иде вака. Сега не знам кој од вие двајца е по-добар, але ајде тука ќе нека стоја, не е важно. Сарториус го имаме тука, он е од Yu-Gi-Oh! GX, ама за него многу малце знам, значи тоа ми е криво, сака малце повеќе да знам за тия карактер. А вака ми изгледа као многу јак дуелист, ама криво ми е шо не ја знам баш приказната за него и не знам дали е однака некој преважен лик или не е нешто. И затоа нека стоја у супер, ми изгледа као да е важен, така да нека стоја вака тука. Наредно го имаме Сето, значи као Сето Кајба, ама у ствари во е оригиналниот Сето, т.е. Во ќе би малце комплициран да ви го објаснам, а ќе пробам да ви го објаснам. Значи, он е... Сето Кајба е реинкарнација на оригиналниот Сето што живеел у Египет пред, немам појма колку години, мислам тоа Сето у анимето нормално. Он е у ствари Сето Кајба, ама пред неколку илјади години. Се надевам дека ме разбрате, како и да е, не е многу важно. Е сега, он, мислам дека онак само прикажан као карактер, не знам дали нешто има поврзано со дуели со вакво накво, ама дефинитивно еден од онака одличните карактери и затоа он ќе стое тука негде. У супер, окей. Наредно Шери Лебланк од Yu-Gi-Oh! 5Ds. Е се, она се појавува, мислам дека негде на средината на Yu-Gi-Oh! 5Ds, нешто така беше. И кај да оценим, ајде она нека стоја у добро на крајот. Мислам, не е нешто специјално, онак, супер карактер, ама не е за тука погоре. Тука е Сайрус Трусдейл, не знам како, значи Сайрус углавно. Он е најдобриот другар на јаден у Yu-Gi-Oh! GX, ама као дуелист не е ништо специјално и као карактер е онака некако просечен. Така да него ќе го ставиме у... Кај да го ставиме? Па нека стоја, ајде. Не, у супер, ама на крајот, мислам дека окей. Наредна е Танија од Yu-Gi-Oh! GX. Зошто ја ставив неа? Она е онака, не е уопште битна за приказната, ама као дуелист е доста добра, ама ме... А ставив тука, само заради тоа што ми се допадна како е некако карактер добро напишан. Онака нема некоја улога у приказната, ама окей е напишана. И сакав онака да има малце разноврсни карактери, затоа ставив тука у листата, ама неја ќе оцениме тука на почетокот на окей. Нареден е Титан, да, ово е Титан од Yu-Gi-Oh! GX, мислам, може и сум... Не, мислам дека од Yu-Gi-Oh! GX. Е сега, он ништо специјално, ама доста добар дуелист. И... Хајде да оставиме него. Он или ќе биде на почетокот на окей, или на крајот на добро, така да, ајде ќе го ставим на почетокот на окей. Мислам дека е онака, просечно, значи ништо специјално. Нареден е полицајец од Трач од Yu-Gi-Oh! 5Ds. Он е стварно, као дуелист,
нищо специално, ама като характер много добро направен. И ми се свиджа, шо онака от време на време, на почетко, знаете, бе много с Каранисо, Юсей и така това. Изпадна добри приятели, он много му помогна на Юсей. И заради това него ще оставам на... Значи тук, он е дефинитивно много по-добър от Лазар. Нареден характер, Вивъл Андервуд. Еден от моите характери, шо най-много ме нервира у Yu-Gi-Oh! Duel Monsters. Не знам защо, ама много онака ми беше... Ме нервираше, значи само толкова ще кажа, ме нервираше. Тука, тука му е местото. Наредно, Бакура. Еден от, па да речем, по-главните негативци на Duel Monsters. Да, он дефинитивно много проблеми правеше. И он дефинитивно заслужувал супер, ама каде у супер... Тука, значи позади Джой, да. Наредно, конечно, значи мислам дека вас сите го чекате. Ями Юги, тоест Атем, да речем, ете, Атем со друго име. Значи, во е големиот Юги, ете, ако можам така да го наречам, големиот Юги. И мислам дека за него не треба ни збор да кажам. Само ќе кажам 10-10 и автоматски оде најнапред. Значи, најнапред одлично. Нареден е Ями Марик, исто еден од поглавните негативци на Duel Monsters. Многу проблеми правеше. Ама као карактер и као дуелист е одличен и морам да го ставам тука одлично и дури ќе оставам евак тука пред Джейкоб. Окей, наредно Юги, т.е. обичниот Юги, малиот Юги, исто за него нема ништо да кажам, освен 10-10 и го ставаме тука. Сега, дечки, наред дојди Јума од Yu-Gi-Oh! Zexal. Е сега, како што кажав, јас стварно за Zexal ништо не знам. И знам дека само он е главниот лик и толку. Он е онака, не ми е нешто специјално добар лик, мислам го неам гледано, ама ќе оставам, ајде, на почеткот на супер. Наредно, Юсей Фудо. За сите што ме знаат вака, мислам за сите што знаат дека следам Yu-Gi-Oh, знаат дека вие ми е омилен карактер. Сега вака, едно нешто се мислам. Он е 10-10. Значи, за него збор нема да кажам, ама се мислам дали да го ставам или најнапред, или после двајцата вие. Така да... Не, некако ќе оставам трет. Значи, он ми е најготивен лик, ама сепак ќе му давам предност на Юги и Ями, затоа што они ми се некако као најглавниот цело Yu-Gi-Oh, така да ете, он е тука. Значи, у топ 3 најдобри карактери што постојат. Нареден Зейн Трасдел, значи... Он е иначе брат на Сайрус. Е сега, он... Како да кажам, он е многу добар дуелист. Значи, еден од најдобрите у Yu-Gi-Oh! GX. Као карактер е баш однака смирен, никош не е нешто... Нака, знаете, значи многу смирен карактер. И као дуелист е добар, и заради тоа ќе оставам у... Тука, ајде, охи, нека му е тука место. Мислам... Отприлика е добро. Е, сега, знам дека много ќе се зачудат, тие ќе следат Yu-Gi-Oh, много ќе се зачудат за Воа. Ама Воа е, дечки, еден карактер, шо е дефинитивно от цела листа най-небитен за приказната. Значи, най-небитен за приказната. И карактерот, т.е. два бабата, шо и да е тук, се вика Зора. Зошто оставив тука? Она абсолютно никаква врска нема со Yu-Gi-Oh и со приказната. Ама морав да ја ставам... Заради тоа шо морав првен да ставам некои, значи, нака разни ликови да не бидат само као најјаките. И као втора стави за тоа шо предобро напишан лик, иако она нема ни еден дуел у животот, значи карта нема неизина. Иако ништо не допринеси за приказната, морав да ставам тука онака, за тоа шо ми е многу готивна. Иако дефинитивно знаете дека ќе оценам лошо, ама... Као карактер е супер, као дуелист е чиста нула, т.е. у минуса у ствари. И за крај, дечки, го имаме Стрингс. Он е у ствари, зашто го ставив тук, он исто не битен за приказната, т.е. он е контролиран, он не е ни, како да кажем, не играе само, он е контролиран од Марик. Ама него го стави за тоа што он беше у еден многу важен момент у Duel Monsters, тој која он му предади Слайфер на Юги. И плюс онака, ништо специјално, значи као дуелист е нула, као карактер, нема у ствари никаков карактер и дефинитивно него ќе оценам у лошо.
И, дечки, во е мојата финална листа. Дефинитивно некој нема да се сложи со ова, ама окей, ете, во е мојата финална листа. Како што кажав, у дескрипцијата имате линк кај што можете ви да испробате ваа листа, па да си направите како сакате. И тоа би било тоа за ова видео, знам дека е малце подолго, јас снимам 50 минути и не знам колку ќе спадне на крајот, ќе пробам што по-кратко. Ама стварно едва и чекав да снимам ова видео, значи многу нака ме опушта да речеме вие тип на видео. И обавезно пишете ми во коментарите што наредно да снимам од вака, да оценувам некои карактери и игри, било што. И мислам дека е време да завршиме видеото. Вас ако ви допадна, оставите лайк, субскрајб, шернете го видеото ако сакате. Ние се гледам во наредното, а тогаш поздрав!